Внимателни сме со целокупниот материјал, поради тоа што е осетлив, бара многу внимание на деталите и тоа е причината зашто малку се одолговлече. Овие денови ќе биде спремна резолуцијата. И во текот на следната недела, на почетокот, во понеделник или вторник, јас сакам таа резолуција да ја образложам пред јавноста, пред медиумите и во исто време да ја поднесам во парламентот. Тоа е резолуција која што сметам дека треба да биде една форма во која што сите партии треба да дадат свое мислење, нека има свој инпут, не е нешто што е непроменливо, туку е наше мислење, наш поглед, наш став за работите. Еве, во понеделник или вторник ќе објаснам и детали. После поднесувањето во парламентот, согласно распоредот за работа на седниците, да и таму дебатираме. Сметам дека е најдобро да партиите ја разгледаат, да дадат своји предлози и после тоа да ја дебатираме во парламентот, за да едноставно не се сето ова злоупотреби или искористи за било какви теснопартиски интереси, поради тоа што е многу важна тема, регионот оди напред. Гледаме дека и еврокомесарката Кос најавува членство на Албанија и Црна Гора веќе за неколку години, нема смисла повеќе да губиме време.